Кога сме кај регионот, има една опасност, официјално. Говориме само за оние кои се знае, помеѓу 500 и 600 луѓе од Босна, Косово, Македонија и дел од Албанија се членови на ИСИЛ, односно Исламската држава. Формално е толку 3000 од цела Европа. Значи ние 20% и кусур партиципираме во европскиот куп. Неофицијално се работи за 2000 лица. Значи само од Босна дека се 500. Имавте состанок на Советот за безбедност, што е ингеренција на председателот, Дуи реагираше на изборот, па би сакал еден одговор кој би ги опфатил двете овие потпрашања, тоа е: прво, што ве поттикна да има Совет за безбедност на таа тема и кои се реалните опасности по тоа прашање и кој е вашиот одговор на реакцијата на Дуи зошто била членка на ДП, а не нивни член на Советот за безбедност. А тие помеѓу останатото велат не го признаваме Ѓорги Варнов за председател. Па ако не признаваш, бъркај работа. Советот за безбедност е уставна обврска на председател, бидејќи тој председава со тоа тело и го свикува и ги назначува членовите кои треба да го одржат составот на населението. И јас го почитував уставот и она што е дадено во уставот. Да се почитува тој принцип што е променет со Охридскиот договор кога беше. А во однос на Дуи не пројави никаков интерес да членува во Совет на безбедност. Нити официјално доставиле допис, нити побарале разговор, нити па дошле. Вие барате да се предложи, па некој треба да даде име. Во политиката се оди на основа на тоа како се креираат политиките. Се преку разговор, преку иницијативи, преку официјални дописи, преку интерес пројавен. И на основа на тоа се составува списокот, односно кандидатите. Ја ги вршам консултациите со сите надлежни институции, со сите надлежни служби што се во таа сфера, бидејќи секој член на Совет на безбедност мора да има сертификат за државна безбедност. На тој Совет за безбедност се највисоките државни тајни се разгледуваат и се подготвува сето она што е во интерес на одбраната и безбедноста на земјата. Јас исто мислам дека добар кадар, Флора Кадри, он е пратеник. Била пратеник, доктор на науки, професор и особено што е жена од албанската заедница. Но кој е вашиот одговор на Дуи? Треба тие да дадат одговор, нема ја што да дадам. Тие велат на мала врата се заобиколени тие како власт и дека тоа било театар. Тоа е нивен став, затоа што тоа е изгор за нивното членство да оправдат својата политика која ведете во каква состојба ги донесува свите, не само по ова прашање. Но и да поканевте, тие формално не можат да партиципираат, зашто не? Не пројави имаше време од 5 месеци да пројават интерес, бидејќи има отворена покана да дојат, да разговараат. Се за темава. Што беше повод за иницијативата да биде темата токму учество на македонските граѓани во исламските радикални движења и така натаму, и што беше заклучокот? Па сега Советот беше закажан пред одењето на Генералното собрание и учеството на Советот за безбедност. Има ли заклучок? Заклучокот беше јавно објавен. Тоа што треба јавноста да го знае. Кој е? Дека сите надлежни институции треба да ги засилат своите мерки и активности во однос на тие прашања, бидејќи сето она што се случува во нашето соцсетство, не треба да бидеме наивни. Воопште не е ова застрашување на населението. Треба сите да бидеме реални за тоа што постои, бидејќи гледате во нашиот регион, во Медитеранот, веќе се приближува. Велат утре да прекине војната во Сирија, 3000 луѓе такви со тој менталитет и со тоа оружје се вратат на Балканот, ќе има војна. Токму тоа беше и мојот предлог на Совет на безбедност на Обединетите нации. Мора ние да подготвиме мерки и активности со кои тие луѓе што учествувале ќе се дерадикализираат, ќе декриминализираат. Тие луѓе им недостасува кога ќе се враќаат на нашите простори да се ресоциализираат. Токму за тоа и го користив присуство на генералниот секретар на ОПСЕ во Обединетите нации. Имавме можете конструктивен разговор на таа тема, да се вклучи ОПСЕ со своите програми, за да помогне за нашиот регион, за сите тие луѓе кои некои биле заведени, некои биле со сила однесени, некои не знаеле со што се случуваат. И кога ќе се враќаат тие луѓе на целиот наш простор, на нашиот регион му треба еден таков координативен центар со кој ќе ги има информациите, но ќе ги има и програмите за тие луѓе да се вклучат во редовниот живот, да се вратат во нормален живот. Затоа што таму се во контакт со луѓе кои се радикали, кои се луѓе екстремисти, кои гледаме секој ден на телевизија што све прават. И на крај едно прашање, колку имате време толку, времето и онака го поминавме. Имаме бојкот на дел од опозицијата на парламентот.
Вие сте председател на сите граѓани, морам да кажам дека вашата популарност расте, што значи дека и дел од граѓаните кои не гласале за вас сега ви дават подршка, не е тој голем дел, но расте, факт е. И има ли некоја иницијатива да се почне координација, соработка, преговори, разговори помеѓу власта и опозицијата без оној фантомски услов дека се бара техничка влада, што е невозможно. Тоа никој во светот никогаш не се повлекол после година дена со убедлива победа од избори, да ја предаде власта на друг само за да овој се појави на избори. Има ли формални и неформални контакти? Бара ли опозицијата од вас нешто да учествувате тука? Јас кога бев во Брисел во мај месец, разговаравме и со господинот Рампуј и со комесарот Фуле за сето тоа што се прави од страна на опозицијата и беа дадени некои насоки кои требаше лично да им ги соопштам. Ја тоа веќе у јавноста го кажав. И јас ги поканив. Кои се може да ги поканив сите лидери на опозицијата, сите лидери на политичките партии да дојдат без јавност. И тоа не беше затоа објавено во јавноста, во медиуми, да не чувствуваат дека тие еве пропаганда прави. Да. Значи на еден конструктивен разговор за да им ги соштам пораките кои беа пренесени и кои не се писмено не се даваат, туку устно се пренесуваат за да бидат во тек да знаат со што ќе се соочиме како држава ако продолжат со такви. Се соочиме како држава? Со извештај, тоа сегашниот извештај што се подготвува, ќе бидат содржани сите однесувања и на власта и на опозицијата и на сите институции. Мислите ли дека извештајот ќе биде негативен? Не би требало, но ќе има критички тонови во однос на однесување на институциите, диалогот и она што се случува. Критички тонови има и за Германија кога разгледуваат извештаи. Ниедна држава нема без критички тонови. Тоа би се викала утопија, не би се викала Германија. Точно. Гледате какви се состојбите во Европа, во обкружувањето, па и целиот свет. Светот се менува. Исчезна оној свет кој ние го знаеме. Овој нов свет кој се создава е сосема поинаку поставен. И ние како мала држава мора да се однесуваме отворено кон сите тие процеси. Така што и Европската унија како процес во кој најпозитивни оценки ги доби токму процесот на проширување, сега е блокиран. Најава дека следните 5 години нема најмалку 5 години ќе нема проширување. Сето тоа се одразува и на самите граѓани, бидејќи веруваат. Гледате, точно што го спомнавте истражувањето на ИРИ, 70 и неколку насто од нашите граѓани се убедени дека Македонија треба да биде во Европската унија, затоа што тоа носи подобар стандард, поквалитетен живот, нешто што на секој му е потребно. Тоа окажува дека, и тоа во моето обраќање на Генералното собрание го кажав, со самата таа порака, светиолникот кој ни даваше надеж на сите што живееме на овој простор, дека нашиот регион ќе влезе во период кога ќе биде интегриран со сите европски институции, ќе биде дел од сите процеси што се случуваат во Унијата, ние сме на некој начин, не само што сме разочарани, туку ни ја одзема мотивирачката моќ на граѓаните да им укажуваме дека сето ова што го правиме, од што се откажуваме, е во интерес на заедничката иднина во Унијата, бидејќи сето она што го правиме, ја постојано повторувам, го правиме за нашите граѓани. Да имаме европски стандарди, европски критериуми, европски принципи и сите институции да функционираат на европски основи. Но сега тоа со ваквиот однос после 5 години прашање Европско дали ќе биде во оваа форма која денеска ја знаеме и гледаме. Се одразува и на самата Европска унија. Таа загриженост постои внатре во унијата, можеби и затоа оваа изјава од новиот председател на Европската комисија е да се консолидираме ние внатре, бидејќи многу проблеми се појави внатре во самата унија, со кои многу тешко се справа унијата. Видите ги, само економијата следете. Еве ја со економија не сум се бавил во мојата академска кариера во оваа функција ми беше некако нужно, потребно да ја следам економијата. Следете економијата во Европската унија, тоа се ќе ви каже. Но сепак, што ви кажа опозицијата на предлогот на Рампуј да почнат разговори со не дојде, не се ни појави. Без да се поставува тој фантомски услов на техничка влада. Отворена е поканата, но се уште не нашле потребно нити да дојдат, нити да барат. Некој контактирал со вас да побара не. разговор, средба со вас и така натаму.